Стадион. Емисија за вашата вистина. Да, ние, нашето семејство, односно години, што се вика и децени наназад, се живее во Македонија. Потекло некое имаме од после 1900-та година, се доселени прапрадедовци од Власина, Власинскиот крај, и нормално имаат купено имот во Куманово. И таму почнува нормално да се шири семејството. Мајка ми доаѓа од Младо Нагоричане, јас татко ми од Куманово, од кај железничката станица каде што се наоѓа во Куманово. А јас сум роден во Словенија, бидејќи татко ми војно лице и тогаш добил таква прекоманда во таа бивша Југославија, таму да биде капетан на тенковска бригада и нормално таму сум се родил и до 91-ва јаме таму живеено. Ова се оке, колку време помина од садбата? Нема никој заразено? Не, не, фала Богу, сите се во ред. Ние пред да ја договорим и венчавката, нашето размислување беше само да биде церемонија во црква и еден краток ручек со најблиските. Пред да договориме било што, прашавме за сите препораки и можности, нормално дали може воопшто да се одржи целата церемонија, бидејќи строги препораки има секаде, па да, дури и таму. И од кога ги добивме сите одговори, односно колку луѓе може и какви се препораките што треба да ги имаме, некои од луѓето направија и PR тестови кои што има комуникација, PCR тестови кои што има комуникација во изминатиот период со почесто со луѓе, се со цел за да не предизвикаме и меѓу нас, но и луѓето кои што ќе бидат присутни таму. Заев ве оправдуваше, Венко Филипче ве критикуваше затоа што вие не сте само Саша Богданови лично и приватно, туку сте градоначалник и треба да дадете примери за другите. Па мислам дека баш ги спочитувавме сите препораки кои што се и кај нас и таму. Можете да проверите и да видите дека препораките даваат такви свадбени веселки, веселби или било какви собери од таков карактер до 50 гости. Ние немавме ни 25, што се вика. Имавме расстојание, се држеше цело време помеѓу нас и дури во натре во самата црква манастирот, најтесниот круг на семејство, основно кумот, старосватицата и луѓето кои што го држа, односно свештените лица, на некој начин беа во првиот, другите сите останати беа позади. Така да и во тој поглед целосно се испочитува, па ќе кажам, фала Богу, еве, поминаа скоро 15-тина дена, никој од луѓето кои што биле присутни, па и луѓето кои што биле таму, немаат... Колку време сте со сопругата веќе, со Јелена? Па повеќе од година дена. Ај вака, хипотетички, ако сопругата не беше србинка по потекло, каде ќе правевте церемонија, ако беше македонка, во македонска црква? Може, значи, пак ќе кажам... Не, ова е љубов, не навлегуваме во лични работи, затоа што некој ќе каже Влав мора со Влајнка, Србин мора со Србинка, за да не... Далеко тоа, сепак, луѓето, јас ги делам луѓето на луѓе и не луѓе, без разлика дали припадјат на една вера или една нација. И тоа, често пати во животот сум си го покажал и докажал сам пред себе и пред сите останати. Нашето спојување на некој начин или сближување било баш на тоа место, но и плюс гледам луѓето реагираат за одредени изјави. Не знам колку е за последија изјавата на братот на сопругата кој што кажуваше дека 86-та година го посетиле тој манастир, а родителите незини 10 години не можеле да имаат второ дете. И после 10 години по посетата на тој манастир се раѓа Јелена, односно купили икона од Константин и Јелена, односно Јелена и Константин, и фактички се раѓа Јелена. И тука плюс е уште една символика зашто сме решили. И сега нормално, кога имате желба од сопругата и плюс нешто што ја врзува, и нас што не врзува, нормално дека сте избрали. Да сум бил во прилика со некој друг, нешто друго. Кај сте крстен ви? Крстен сте? Да. Тука сум крстен во Македонија. Во македонска црква? Да. Верувате во Господ? Да. Одите на литургија редовно? Секоја недела, да. Одите секоја недела? Да. Во македонска црква? Да. Тука во Македонија одам. Тоа како го разбирате? Србите немаат своји цркви. Јас се распрашував, читав нешто повеќе. Малку се комплицирани тие, тој етнофилетизам е многу сврст, малку се комплицирани тие односи. Например,
Србите имаат своја црква во Бугарија, бугарите во Србија, меѓутоа романците и србите па немаат такви односи, они не дозволуваат. Значи зависи секој билатерално се ги решава тие работи. Ке нас е проблемот и што не сме канонски признаени и заради тоа. Тоа е спор кој што нормално во сите тие канонски правила на црквата треба да го решаваат. Нормално, секој си има своје гледиште и нормално дека ние како, е да кажам, блиски и народи и луѓе кои што во 80-90% за многу работи сме слични и исти, не треба да наоѓаме причини за подела, но напротив треба да наоѓаме причини кои што ќе не спојуваат. Така да тоа се работи кои што треба самите цркви да го решат, односно да најдат решавање во некои свои односни, односно правила кои што си ги има пропишано самата црква. Саше вели, нападите против Саше многу ме изненадија. Не очекував дека и Србите ќе бидат напагени во Македонија. Сите мислевме дека ВМРО Валјава единствено нема ширена омраза кон Србите, но големата доза на национализам и антика довела до тоа да нашиот народ е малце фашистички спрема сите наши соседи и малцинства, па дури и Србите, што морам да признам, не го очекував. Со оглед на многуте песни кои ги слушаме секој ден, а се српски од српски музичари. За нашиот народ музиката ја гледа како нешто друго, но кога истите тие ќе видат шајкача, српски знамења, српски витези во српски манастир, одма им се буди некаква омраза, гадење, лутина, нетолеранција кон друг етнос и други обичаи на наши сограѓани. Ова со црквата ја праша затоа што е, имаме канонски признаена црква во православниот свет, тоа е ПОА, на Врнишковски. Меѓутоа не е регистрирана, не и пречи тоа, а од Страсбур има одлука, има пресуда која што од 2017, мислам дека не се почитува. Ако, например, ПОА имаше црква тука регистрирана, таму ќе се венчавте, а можевте и сега, во Нижополе, мислам дека Врнишковски, таму има една куќа како црква. Прво пак ќе кажам, венчавањето, односно чинот, ние го направивме затоа што во место кое што за нас е значено. Значи, треба нешто да ве врзува, нешто да ве спојува, за да одредите и местото каде што ќе го правите. Сепак тоа е ден кој што ќе го паметите цел живот. Пак ќе кажам, секој човек си има, например, специфично место или специфично датум кој што е, за кој што е врзан. Например, нас не врзало тој, затоа сме одлучиле. Не сум дошол ни во фаза на размислување на друго или на трето место. Сме пресудиле таму да биде и таму сме одлучиле. Здраве Боже, некои други прилики да ни се отвориле во минатото, каде што ќе ни врзувало на друго место, би направиле... Се обидали ли да лобирате, да помогнете во тој спор? Затоа што Стојкови што ако правеше порано, вие често сте присутен на во Белград на најразлични церемонии која ќе дојдат српски официјални представници тука. Дали во таа насока нешто? Па ние разговараме... Имале ли средби со црковни великодостојници од Србија? Сме се сретнувале на разни настани, нормално се разговара, се... Само што, знаете, јас, пример, во црковниот спор не сум влегувал во детали. Искрено, разликите кои што се појуваат, не можам да ги знам кои се. Например, па за други работи сум навлезен во детали, нешто што го разбирам. Беше иницијатива која што веќе се водива во одредена фаза, малку пандемија ова ја спречи. Беше отварањето на Македонски културен центар во Белград и Српски културен центар во Скопје. Таму го ја тераме целата процедура со Венко Андоновски, кој што да, специјално се носи да. Да, во Белград. И веќе изработен е иден проект и се јас го помагам тој дел, бидејќи имам другари, пријатели, архитекти кои што сакаат да го помогнат. Знаете дека во Србија живе малцинство македонци кои што ги имаат сите права и услови и нормално се бориме да истите права и услови ги имаат и истите етнички заедници во Македонија. Така да ние гледаме преку таа браншак во која што имаме можност да решаваме, односно подпомогнеме некои работи да не сближат, да ги постигнеме. Што се однесува конкретно за црквата, немам некои детали, немам некои информации. Нормално е како човек да се помолиш и да побараш било ако, каков начин ако Вселенската да патриаршија, како Украинската црква, примерот, ја признае Македонската црква. Србија, односно Српската православна црква е против тоа, Руската исто така. Како вие ќе реагирате? Ќе го прифатите тоа? Зошто да не, тоа е одлука која што ќе си ја донесат. Значи, пак ја кажам, не можеме ние самите, као обични верници, да одлучуваме што и како е. На крај си има
одредени правила во црквата на кое што се одлучува и на крајот и ќе се донесат. Една од најбитните работи што луѓето сакаат да знаат, да, јас не се кријам ни што сум, ни како сум, но јас живам, ја почитувам државата во која што се наоѓам и ја немам друга татковина, немам резервна татковина. Ги почитувам сите одлуки, за некои работи нормално си имаме собствени ставови, но... Едно интересно прашање. Вашата сопруга работи во училиште, во општинен центар. Да. Сега се венчате, не може да биде непотизам. Не, и тоа може кронизам, ако предходно сте се знаеле. Не, кога е вработена? Пред 6-7 години. Не сте се познавале тогаш? Не. Ние се знаеме 2-3 години, ама заедно сме над година дена. Ако играт Македонија и Србија, по работнички, по кошарката, сте за кога ќе навиат? Кога игра работнички Звезда, најав за работнички, кога игра Македонија Србија, бев за Македонија. Ја мислики, така да, од утакмица не се крија. Звезда сте така? Не, имам симпатии, пошто јас, например, сум одел по утакмици како навивач и сум ги почитувал. Затоа што имаме други примери. Наомче, например, е Партизановец, Мојсовски, оди многу не, чест. Не, јас строго за работнички. Перо Античе, Звезда. Си имам тетоважа на ногата од мојот клуб кој што го сакам од детство и него менувам, без разлика што сум србин по националност. Работнички ви забележуваат, доста пари давате, многу пари давате таму, особено во овие кризни времења, како е таму ситуацијата, високи плати на кошаркари, на тренери. Па некој тука бара и простор за корупција. Не гледам простор, затоа што се е подпишано, се е јавно, се има договори. Има ли појава договорот на пример тие странците е 5000 евра месечно, тие 5000 2000 треба да врати на пример. Скраде. Mm-hmm. Мислам, знаете како, работнички го наследивме во доста лоша состојба и благодарение на општината, благодарение на спонзори успеавме да го вратиме во нормала каде што треба да биде. Се уште имаме работи што треба да ги завршиме за да клубот дојде до едно ниво кое што е посакувано, кое што не било во изминативе 20-тина години. И со тоа се покажува, ајде да кажам, функционирање, бидејќи работнички не е ни оваков или онаков, него работнички е најголем македонски бренд, идентитет. Чисто за пример, пред 6-7 години работнички немаше никаква младинска школа, сега има младинска школа над 400-500 деца и од таму вадиме таленти кои што не само што ќе играат за работнички, утре играат и за македонска репрезентација. Чи работнички бил пример за расат на таленти, сега па едно време беше скроз пропаднат, сега го имаме издигнато повторно ниво благодарение на наши кошаркари. Колку е буџетот? Колку одвоја општината? Работнички започна со буџет од 400.000 евра, сега го намаливме на 250.000 евра. Така да сите оние луѓе кои што кажуваат дека многу се инвестира или се троши во спортот, ние го покажуваме спротивно. Но работнички направи систем, односно ајде да кажам добар тим каде што сите приватни или обштествено одговорни компании ги насочивме да помагаат во спортот. Значи си имаме луѓе кои што помагаат заради своите деца, ги опремуваат. Една идеја, зошто никој што не е било локална самоуправа треба да предничи во тие спортски активности кај младите? Зошто да плакиат? Зошто голем трошок ли е, например, на децата кои што тренираат, вие да им ги плакиате во општината тие, пливање, например, кошарка? Затоа што тоа чини, не може секој, колку е месечно децата што тренираат. Сигурно не е испод 1500-2000 денари. Во Словенија тоа се случува со пливањето, покрива локалната самоуправа, затоа што интересот е многу поголем. Не е само спортот, и физичкото воспитување и здравјето на децата. Се согласувам, значи ние финансираме спорта, ама јас финансираме само школските лиги. Тоа значи дека сите оние надпреварување, сите оние часови по физичко кое што ги имаме во општината, во сите 8 основни училишта и финансираме спортските лиги, одвојуваме стипендии и плюс имаме во нашиот правилник дека сите талентирани деца, односно деца кои што се немаат можност да покријат дел од надоместоците, ги покриват општината, односно самите клубови. Така да си имаме програма во тој дел. И сега мора да знаете дека во процесот на тренирање некој родител сака да одвои повеќе да вложи. Па ќе си најми индивидуален тренер, па сака дополнителни часови. Така да општината и самиот клуб работнички и сите останати клубови што гравитираат, а што имаат некаква соработка со општината, го имаат прифатено тој правилник да ги субвенционираат децата, односно ги ослободуваат било како парк. Со спортската сала требаше да се прави нова градски парк. Да, ние, застанато. Не е застанато. Тоа, и тоа е дел од мораториумот или не? Не, тоа е под мораториум, но што е тука главен проблем? Тоа беше едно од ветувањето. Да,
до спортската сала на работнички, старата, има објект, односно има фудбалски терен, кој што во времето 2012 бил продаден за катна гаража. И сега, додека не заврши, но бидејќи не се испочитувани условите, Обштина Центар има покренато судски спор за раскинување. И сега чекаме да заврши тој судски спор, земиштето да се врати во собственост на Република Македонија, тоест сега во владење на Обштината, бидејќи тој капацитет што сакаме да го изградиме таму, мора да го опфати и тој дел. Проектот Иако, таков е. Да, Обштината е спремна само да заврши тој судски спор, да започне веднаш со реализација. Може ли во Прохорчинскиот савен, што е уште поголем проблем ке беше? Да ве прашам за изјавата на Каракачанов, што мислите да испрати инженериски полк, он е министер за одбрана, за да ги тргне сите споменици и таблики што пишува дека бугарите, односно бугарскиот фашистички окупатор? Па, крајно непријателска. Искрено и осудам, тоа е факт на, ајде да кажам, воено заканување. Ајде, дека дојдем од војничко семејство, па можам така да се изразам. И, односно, такви апели, односно провокации се слушало и од други места и не го оправдувам. Напротив, дека не придонесува во добрососедски, односно пријателски односи кои што треба да ги имаме. Јас искрено жалам затоа што со некои факти и аргументи не може другата страна да се помери, или пак сметам дека од друга страна па пробуваат да ја качат висината на преговарачкиот процес за да може да дојде до подобра позиција. И се надевам дека ќе предвладе разумот и дека такви изјави не ни се потребни, од проста причина што граѓаните помеѓу себе немаат никаков проблем во тој дел, и напротив, дури луѓе кои што ги познаваме, еве, ние пред две години имавме кошаркар кој што игра и за бугарска репрезентација, Чавдар Костов, беше еден од најдобрите играчи во работнички, дури комуницираме, нели, на шала, на смеја ќе си кажеш, абе, што ни правите сега, вика, трне ги овие нашиот политичари, не знаат ни они што прават, ние битно да се чувствуваме како пријатели. Па вака само одма. Слични изјави пред 20-тина години повеќе имаше и Шеше. Ке пратам една дивизија за неколку часа ке ја освои Македонија, така ли беше? Јас еве тие ги осудувам. Во комуникацијата со локалната самоуправа од Косово, како постапувате со оглед на тоа што велите Косово е дел од Србија? Ако дојде приштинскиот градоначалник или општина, најсоодветно некоја поголема централна од Приштина, како ќе постапите? Нема да го примите? Сме имале разни средби, не сме избегавале, луѓе сме пред се, и тие прашања треба да се решаваат, треба да се дискутира, да се отвори, гледате дека има преговори помеѓу Белград и Приштина да се најде решение на тоа прашање. Затоа, ама секогаш треба да се почитува и едниот и другиот. Јас гледам дека има разни реакции, но кога некој ќе изјави нешто друго, знаете, не сакате да влезете во конфликт, бидејќи тој може утре да ви прави проблем. Ако некој друг ќе каже одреден став, аха, овие се помирните, може да ги нападнеме нив. Затоа сметам дека сите тие прашања треба да се решат со диалог, а тоа најблиско треба да го решат Приштина и Белград. Не можеме ние од страна да одлучуваме, на крајот тоа е прашање кое што само они треба да го завршат, да го затворат. Се збори дека следна кандидатура ќе му биде градоначалник на град Скопје, па дали размислува утре со овие ставови албанци да го гласа? Затоа ве прашам со Шилеговки. Да не бидете конкуренција. Не, немам такви амбиции, ниту планирам да бидам градоначалник на град Скопје. Имаме градоначалник на град Скопје кој што има поддршка од нас и нормално не гледам тука простор дека имаме некаква конфронтација, нормално. Да не направите како што направивте кога беше кандидатурата за градоначалник на Центар. Или јас, ако биде Женовски, јас ќе се одметнам. Не. Нашата дискусија тогаш беше дека Општина Центар, односно општинската организација на СДСМ Центар, зазема став дека сака да има кандидат од своите редови. Можев да не бидам, јас имаше повеќе кандидати да има игра. И така да можеше партиското раководство да одлучи за друг кандидат. Тоа е нормално легитимно политичко право, можеше да биде, тоаш беше и Гордан, и Милјан, и Сања, и Дамјан, и било кој, на крај се одлучи за... Околината на Зелен пазар е токсична, прашите го што ветил и што исполнен.
Ракија се продава на секоја кјоше, пијаници и бивши затвореници ни го окупираа малото, наместо детски джагор да има срамота. Да, таму постапуваме и навистина имаме сериозна борба. Проблемот е дека ни треба подршка и од останатите институции. Реално имавме успешни акции, но со почнување на короната доста се разречија останатите инспекцијски служби од причина што имаат други ангажмани, но веќе од наредната недела понеделки имаме зачестени подршки од единиците за брза интервенција, бидејќи таму навистина се соочуваме со проблеми и на агресија, и нашите комунални редари, инспектори кои ќе отидат, често бидат напаѓани, да не кажам и со оштри предмети, со тапи предмети, и доколку немаат подршка од Министерството за внатрешни работи, односно и други инспекцијски служби, можеме да доведеме до несакани последици, но да загрозиме нечив живот, но веќе од наредна недела ќе бидат засилени контролите. Што имате против бизнисмените градежници? Тие излегува и рекоја, то обезбедите услови, 2 милиарди евра ќе вложиме. Точно ли дека граншалникот го има оставено бизнисменот Чифлиганец, кој барал средба да чека пред рецепција 2 часа, 2 саа? Не е точно. Имаше одредено задоцнување, но имавме итен состанок со председателката на Совет, јас се извинив заради моето доцнење, но немало 2 часа, не е точно дека така. Второ, немам ништо против никој бизнисмен, напротив, секој што ќе ги прифати условите за развој што ќе ги донесе општината е добро дојден во општината. Стадион. Емисија за вашата вистина.